На регионот му се потребни повеќе стручни кадри кои ќе работат со дечињата со посебни потреби, е констатирано на меѓународниот ден на лицата со попреченост. Факт е дека одредени профили на кадри се дефицитарни и мислам дека треба да се стимулираат децата кога ќе завршат средно образование се пишуваат на тие профили бидејќи има работа за нив. Инаку дефинитивно компетентноста и стручноста е предуслов за максимална грижа и правилен развој на тие деца. И затоа ни треба такви стручни лица. Во Штип, 29 дечиња со ментална попреченост учат во основно образование, околу 60 се во средно, а оние над 18 години се згрижени во дневниот центар. Во дневните центри за деца со посебни потреби во Ново село функционираат 4 стручни работници заедно со 14 деца, додека во дневниот центар за аутизам моментално имаме 20 вработени плюс дефектологот од дневниот центар ни доаѓа на испомош и имаме 5 дечиња кои што го посетуваат. Сите институции се обединети со една заедничка цел. Сите ние треба да работиме на подигање на свеста на заедницата и за надминување на предрасудите кои што постојат во однос на овие лица, па и на семејствата. Можам единствено да ветам како дел од стручниот тим дека максимално ќе се залагаме да ги реализираме сите програмски активности кои што се насочени кон подобрување на квалитетот на живот на овие наши сограѓани и да ги оспособиме за што е можно посамостоен живот, вработување и да бидат равноправни членови на оваа општество. Освен внимание и подароци, дечињата денес добија и обврски. Меѓународниот ден на лицата со хендикеп го одбележуваме секоја година на различен начин. Оваа година решивме да тоа биде една ликовна работилница на која што дечињата од 8 одделение ќе им помагат на овие дечиња се со цел да изработат некои цртажи. Меѓународниот ден за лица со попреченост се одбележа и во Македонска Каменица. Активно работиме на изградата на дневниот центар за деца со посебни потреби. Јас се надевам дека ќе заврши согласно роковите, а тоа е дека во месец август до 2016 треба да биде целосно завршен, па да планираме дека следната учебна година веќе сите дечиња кои што патуваат во Делчево ќе можат да посетуваат дневниот центар во Македонска Каменица. Како и секоја година, и оваа, дечињата добија многу подароци и внимание и ветувања дека наскоро се ќе биде многу подобро.